Ликовно образование, 9-то одделение, наставник Сонја Дојчинова, директор Борис Иванов, основно училище Никола Вапцаров Струмица. Тема – скулптура моделирање. Што е скулптура? Скулптура е уметничко дело кое се обликува во просторот, односно има волумен. Да се обликува значи да се создаде нова форма или да се промени некоја која веќе постои. Скулптурата има ширина, висина и длабочина. Тоа значи дека со некаков материјал правиме испакнување или вдламнување и така ја изразуваме нашата идеја. Во скулптурата имаме статични и мобилни вајарски дела. Статични се полна пластика и релјеф, како што се дадени сликите подолу. Мобилни дела се оние кои повремено се движат во просторот механички или поради струење на воздухот. Најчести материјали кои се употребуваат за изработка на скулптурни дела се глина, дрво, керамика, метал, камен, бронза, а во поново време се употребува и пластика, хартија, различни природни и отпадни материјали, стиропор и слично. Современиот скулптур секојдневно експериментира и истражува со нови материјали и ново меѓусебно комбинирање. Секое скулптурно дело почнува да се реализира според одредената идеја на авторот. Според таа идеја, скулптурот изработува скица за нејзиниот изглед. Со отпадни материјали се гради асамблаж, односно група скулптура, во која се комбинираат различни материјали во една целина според идејата на автор. Во скулптурата нема ограничување за употреба на материјалите. Некои автори се изразуваат комбинирајќи и разни плодови, гранки, камења, корења и други материјали по избор. Во ликовното подрече, освен изведба на скулптура на класичен начин, денес уметниците се изразуваат и со современи иновации и проекти. Со скулптурите и објектите, авторот уметнички го менува просторот со што ја изразува својата идеја. На площадите и на јавни места, често пати среќаваме скулптури кои представуваат некоја историска дејност или некоја позната личност во природна големина или поголем. Овие објекти ги нарекуваме споменици. Со нив ги покажуваме важните настани и заслужените личности. Најчесто спомениците се направени во камен или издлиени во бронза, со што нивното време траење е неограничено, како што е даден споменикот на Гоце Делчев во Струмица. Скулптурските дела најчесто се изведуваат од материјали кои се стабилни и отпорни на влијање на временски услови. Најчесто делата се направени од камен, дрво, бронза и метал, а може да се изработи и од разна пластика, хартија, стиропор, па и од разни отпадни материјали. Со глината се моделира со додавање и одземање, со дрво и камен со длабење и одземање, со метал и бронза со лепење или со градење, по пат на комбинирање и додавање на разни форми кои меѓусебно се составуваат и заваруваат. Со пластика, хартија и стиропор се гради скулптура по пат на составување, преклупување, сечење, перфорирање и лепење. Процес на изработка со глина, дрво и метал. Текстура во скулптурата. При создавање на скулптура важна улога има изборот на материјал. Бидејќи секој материјал има собствена текстура, по изборот на материјалот во кој ќе изработиме скулптурата избираме каква ќе биде текстурата. Например, текстурата на скулптура изработена во дрво и скулптура изработена во камен е сосема различна. Обработката на материјалот игра голема улога во тоа каква текстурата ќе има скулптура. Во различни поставки може да создадеме различни текстури врз материјалот од која изработуваме скулптурата. Односно, обработувајќи го материјалот може да постигнеме неговата површина да биде повеќе или помалку рапава. Пример за изработка на текстура. Боја во скулптурата.
Еден од ликовните елементи како дел од скулптурата, освен волуменот, е и бојата. Најчесто, скулптурата не е обоена, туку носи боја на материјалот од која е направена. Скулптурите најчесто нанесуваат само патина, со што минимално се менува нивната обоеност. Скулптурните дела добиваат патина со текот на времето под влијање на временските услови. Оваа промена со патина настанува само на дела кои што се поставени во отворен простор. Примена на боја има уште од праисторското време, кај некои стари цивилизации, како што се Египет, Кина, Рим. Во модерната скулптура, бојата се употребува многу често за да ја дополни идејата на авторот за неговата естетска мисла. Пример дадено за обоени скулптури. Познати скулптури се Микеланджело, Донателло, Пиета. Скулптурата може да биде минијатурна, галериска и монументална. Минијатурните скулптури се многу мали скулптури. Монументална скулптура е скулптура кои што се со надпросечна големина и тие претежно се поставени надвор. И галериска скулптура е скулптура кој што е поставена во галериите и е со реална големина. Алат за изработка на скулптури, еве како изгледа, тоа се глети.